Добре дојдовте во временска прогноза на телевизија Телма. Стабилната временска состојба која имаме изминатите денови ќе ни продолжи во најголема мера и во текот на утрешниот ден. Во првата половина од денот речиси насекаде сончево, стабилно време, на места со мала до умерена локална облачност, која во попладневните и во вечерните часови во делови од земјата, особено во северните и северозападните делови од земјата, ќе има услови да развие локална нестабилност со пороен дожд и појава на грмотевици. Сепак и во текот на утрешниот ден ќе се задржи релативно топло време со дневна температура која речиси насекаде ќе го надмине 30-тиот степен. Во Скопје во утринските часови 18 степени, дневна прогнозирана температура до 37-иот степен, Велес 38 степени, Тетово 33, во Гостивар дневна прогнозирана температура до 31-виот степен, додека во Маврово дневната температура ќе се искачи до 27 степени, таму кон крајот на денот услови за изолирана појава на нестабилност. Слична временска состојба ќе се задржи во Охрид, во поголемиот дел од денот сончево и стабилно, но попладневните и вечерните часови ни носат услови за нестабилност. Дневна температура до 32 степени, Битола и Прилеп 34, Крушево утре дневна температура околу 27-иот степен. Во југоисточниот дел од земјата дневна температура веќе и околу 40-тиот степен, односно Демир Капија и Гевгелија 39 степени, Кавадарци 34, како и Радовиш, додека во Струмица дневната температура утре до 37-иот степен. Во раните утрински часови во Берово утринска температура од 10 степени, дневна температура до 32 степени, топло утре и во Штип 37 степени, Крива Паланка и Виница во текот на денот дневна температура до 34-тиот степен. Во текот на следните денови ни следува претежно стабилна временска состојба, услови за краткотрајна локална нестабилност, односно повеќе изолирана појава на нестабилност, ќе имаме и во четврток, ќе се задржи релативно топло време со дневна температура која ќе се движи во интервал од 31 до 38 степени. Во петок претежно стабилно, топло време, ќе имаме слаб до умерен ветер кој ќе дува претежно од северен правец и дневната температура и во петок до 38-иот степен. Веќе во сабота претежно сончево во најголемиот дел од земјата, во раните утрински часови пријатна утринска температура која ќе се движи во интервал од 12 до 22 степени, но затоа пак имаме висока дневна температура која речиси насекаде ќе биде над 30-тиот степен и ќе се движи во интервал од 33 до 39 степени. Останете и понатаму со програмата на Телма и пријатно.